Здраво, повторно сум јас, Ангела Насев. Имам 9 години и сум четврто одделение. Денес ќе ви ја раскажам книгата Шерлок Глупи и јасни. Последниот настап во Оперскиот театар од Ирене Адлер. Во оваа книга главни ликови се Шерлок Холмс, Арсен Лупин, Ирене Адлер и господин Нелсон, батлерот на Ирене. Во оваа книга се зборува за детството на познатиот англиски детектив Шерлок Холмс. Исто така и за киднапирањето на светски познатата оперска пејачка Офелија Мереди и убиството на Алфредо Санти. Децата, додека се обидуваат да ги решат овие две злосторства, дознаваат дека таткото на Арсен Лупин е во затвор. Тие се обидуваат да најдат и докази кои што ќе бидат против затварањето на татко му на Лупин. Но доказите покажуваат дека тој е виновен. Но Лупин речиси верува дека татко му е виновен. Тие, а откако веќе нашле на двојни случаи, тие сваќаат дека тоа е двојно злосторство. Децата се обидуваат да ги разрешат овие случаи. Мојата омилена случка беше кога драгите ги одвеле децата во едно кафуле во Бетнал Грин, мрачно населба. Тие таму нашле докази, но сопственикот ги избркал. Тие решиле да влезат повторно. Следната ноќ провалиле во кафулето, но таму ги пречекала црна личност облечена во бело. Тие веднаш изблегале и се исплашиле. Која била таа чудна личност? Дали сакала да ги убие? Дали таткото на Лупин на вистина виновен? Доколку сакате да знаете, прочитајте ја. Последниот настап на Оперскиот театар од Ирене Адлер.